Svetski poznati od virtuosna violina od Srbija, Stefan Milenković, se vraća pred makedonskata publika po pauza od 5 godini. Тој утре вечер ке настапи како солист на концертот со нашиот камерен оркестар Profundis, со кој за прв пат ке свири. За програмата со дела од Сен-Санс, Чајковски, Масне, Бацини, Сарасате и Паганини, што ке биде изведена во Македонската филхармонија, Миленковиќ вели дека е виртуозна, тешка, составена од така наречени шоу дела. Програм е веома динамичен, захтеван, препознатлив и ja mislim da će svi čuti sutra zašto su ta dela toliko poznata, toliko teška. Го паметиме од 80-тите години на минатиот век како чудото од дете во бел фрак. New York Times го нарече вистински виртуоз, а во Србија е прогласен за уметник на векот. Полето на делување Миленковиќ одамна го прошири преку настапи со музичари кои изведуваат друг стил музика што не е класична, а повеќе од 25 години е и педагог. Се што постигнал во кариерата, за што освоил многу награди, Миленковиќ го објаснува како плод на работата на себе. Односно, некој истражување самог себе и неке надоградње некој поболјшање. За него Profundis е оркестар со творечка енергија, визија и знаење како да се промовира класичната музика, а за нив е чест и одговорност што ќе го имаат како солист на концертот. Ја финишираме концертната сезона на Profundis токму со уметник од светски калибар како Стефан Миленковиќ, што за нас представува привилегија и навистина голема чест и огромна одговорност. Билетите за концертот се распродадени, тоа значи живот за овој камерен оркестар и нови концерти во поголема форма и со поголеми дострели, кажа членот на Profundis Јане Бакевски.